Е, денеска во Делчево, во просториите на Црвениот крст, се одржува традиционална крводарителска акција која се одвива секој прв четврток од месецот и последните крводарителски акции се доста успешни. Исто и денес има голем интерес од, поготово и од женската популација, мора да кажам, првократни дарителки. И ги покануваме сите дарители и граѓани од околината на Делчево да дојдат да даруваат крв. Таа е течност која што живот значи за многу пациенти, поготово во овие услови на пандемија, каде што едно време се соочувавме и со намалени залихи на оваа течност. Ова ми е 20-ти пат како давам крв. Почнав случајно и добронамерно. Се надам дека здравјето ќе ме служи, ќе продолжам понатаму. Порака до младите? Да бидат активни, да спортуваат и да даваат крв, бидејќи така го обновуваме организмот. Граѓаните на Делчево денес ја покажуваат хуманоста на дело. Голем број крводарители од утрово даруваат од драгоцената течност, а меѓу нив, како што кажа и лекарот кој е надлежен за преглед, повеќе имаше и дарителки.